Филип Талески ракуметар, чиј име нема никој во Македонија што не го знае. Од Крушево дојде во метрополата да го покаже својот талент, да собере искуство и чикор по чикор да се афирмира на европската ракуметна сцена. Вели дека краде по некоја финта од своите ракуметни идоли, но вистинските лекции за ракуметот и за животот ги учи од Кире Лазаров, кога неговото име го скандираат илјадници фанови. Е тогаш секако се работи за ракуметар со вон серијски талент. Е токму таков е Филип Талески. Нашата екипа супати кон скупската наслаба Ново Лисиче, каде подготвени точно на време не причекат токму тој. Уште од првите неколку реченици сваќате дека се работи за смирен и скромен човек. Речениците се одмерени, но сипак тоа што го зборува го кажува народски, што прави да заборавите дека разговарате со таква спортска големина. Самиот старт на разговорот беше резервиран за Вардар. Договорот на Талески и Вардар истекува сезонава, но двете страни се расположени за нова едногодишна соработка. Па, еве, од вчера веќе се официализира тоа дека јас останувам уште една година тука во Вардар. Во договорот има услов дека тоа може да биде и уште една година, така да не можам да кажам за зимни планови, ради тоа што сега сум тука во Вардар и продолжувам да останам тука. И за мене најбитно е тоа што сум во Вардар и што го носам овој дрес. На момент играше многу добро, на момент и слабо, а на некои мичеви воопшто не добиваше шанса. Затоа и прашавме. На што се должи твојата послаба форма оваа сезона? Па, како што кажав на почетокот, оваа криза малце за сите делуваше. Исто така, 4 месеци во Германија јас не тренирав покрај кризата. Дојдов тука, сменив нова средина, се вратив тука во Вардар. Немавме оваа година со екипата на Вардар доста утакмици првата полусезона и мислам дека и тоа малце придонесе за тоа што се случи, но не е ништо загубено, затоа одлучив да останам тука во Вардар, зашто овај дрес е пред се многу голем и е привилегија и чест да се носи Вардаровиот дрес. И мојот максимум не го дадов и мислам дека таа екипа го заслужува тоа од мене. Дали ти е жал што се заминува Лушевски? Па имаме еден коректен однос и мислам дека сепак тука не можам да делувам ништо на таа одлука од страна на председателот. Според мене може би требаше и да остани уште подолго, но сепак тоа е одлука на клубот и тие што го водат клубот. Талески вели дека е свесен дека токму тој е најомразиниот ракуметар меѓу народот, па додаде дека секојдневно добива пораки од рандом луѓе на социјалните мрежи, а се случило и да го застанат на улица. Па добро, па тоа го гледам од мој аспект, и тоа што посебно на моите интервјуа и мои статии што се објавува со моето презиме има најмногу омразени коментари и никој не му забранува на луѓето да коментираат, меѓутоа на секој треба да му се забрани да своето мислење да окажува директно на социјални мрежи, да пишува директно во пораки на тој персон, така да според мене тоа е недопустливо. А секој коментира и секој своето мислење јавно се го кажува по социјални мрежи, не ми смета тоа, а тој епитет го имам ради тоа што стварно многу омразени коментари има на моите статии и објави. Талески е мотивиран и посакува да се бори за место во Вардаровиот дрес додека на клубот му требаат квалитетни ракометари, но сепак ништо не достасува. Колку ти фалат комитите на трибини? Па реално искрено да кажам дека покрај тие години што ги помина во Германија, мислам дека наивачите во Македонија и посебно на Вардар се број еден. Сепак, само еден мотив што ни дадоа пред утакмицата, дербито со Еврофарм, ние го покажавме тоа на терен, дека стварно за нас се многу клучен играч и се надевам дека од наредна сезона се ќе биде во нормала и ќе бидат на секоја утакмица на трибини и ќе ни даваат ветер во грб, каде што Вардар тоа го заслужува и со нив е многу мокен. Од Вардар се префрливме на репрезентација и неговото мислење за Кире Лазаров како селектор. Кој е твоето мислење за Кире Лазаров и дали сакаш повеќе да го гледаш како соиграч или како тренер? Па искрено, што секој збор е малце да го кажеме за Кире Лазаров. Он е едноставно број еден во светот. Таков играч нема и мислам дека никогаш нема ни да се роди како него. Како играч е феноменално да се игра покрај него, но како тренер уште подобро. Така да мислам дека со неговото доаѓање во репрезентација се променија доста работи.
и едноставно се почна да функционира како што треба и тоа се покажува на терен. Двете утакмици со селекцијата на Данска, сега овие утакмици што играме со репрезентацијата на Финска и со репрезентацијата на Швајцарија, така да мислам дека тука нема да застанеме. Он е победник во душа, тоа ќе не води и нас да станеме како него и тој победнички дух да ни го пренесе на нас и ние да го имаме и да одиме само напред. На прашањето кој му е врвен цимер и најдобар другар од репрезентацијата, еве што одговори. Па не можам да издвојам никого, сепак во репрезентација сите сме како едно, дишеме како едно, сите сме постојано заедно. Посебно сега оваа година ради короната нонстоп сме во хотел и не смееме да излагаме од хотел и нонстоп сме заедно, се дружиме, пијаме кафе во хотелот, така да не би издвоил никого. Се дружам со сите, меѓутоа ајде да кажам со мојата возраст, со мојата генерација сум повеќе и така едноставно функционираме како тим и тоа се покажува на терен. А дали за 20 години од сега пусти можност да го замени Кире Лазаров? Па не можам да си дадам таков епитет на самиот себе, сепак тоа е еден голем притисок. Јавноста тоа го очекуваше од мене, меѓутоа јас пак ќе кажам, работам максимално, можеби нема никогаш да станам како Кире Лазаров, не и не може да се достигне он, но работам за да бидам успешен и да го давам максимумот на секоја утакмица и секој напор. Крајот на разговорот беше резервиран за читање твитови. Издвоивме неколку твитови токму за него, а тој ги прокоментира. Филип, да се вратиме на позитивните и негативните коментари. За тебе издвоивме неколку твитови, сега ќе ги прочитаме, ти ќе ги коментираш. Првиот твит, време е Филип Талески да се опрести од играње ракомет. Па, не знам која личност тоа го има искоментирано. Јас најдобро си знам за мене што е најдобро. И не би коментирал вакви твитови, поради тоа што секој треба да си почне само од себе, а сигурно овај твит го има искоментирано некоја лично, што ако си почне само од себе, нема да има работа. Така да, слободно може да гледа за себе, па после за другите. Така, надежта на македонскиот ракомет е Филип Талески. Сите позитивни коментари ми годат и јас мислам дека со тие позитивни коментари ќе оправдам довербата на тие што веруваат во мене. Верувам дека можам и дека допрва треба да го покажам. Сепак, не сум млад, имам 25 години. Сакам да играм, се надевам дека колку што ќе игра Кире Лазаров, сакам јас да играм до толку години, така да пред мене има уште едно 15 години ракомет на иднина и да го покажам тоа што го знам. Филип Талески е новиот Филип Лазаров. Па пак ќе кажам, ќе се навратам на првиот твит, така да секој може да прави споредби и да коментира. Јас искрено ќе кажам и за Филип Лазаров многу неубави коментари имаат, меѓутоа јас со него искрено бев многу добар и не го заслужува тој од македонската јавност, така да и може да не споредуваат со било кој, но сепак ќе кажам, секој човек мора да се почне прво од себе, па после да мисли на другите и да коментира за другите. За мене Жарко Пишевски, Митревски, Филип Талески се светлата точка на репрезентацијата. Па нема да се фалам, меѓутоа во овие последни надпревари еве со репрезентација, мислам дека го дадовме максимумот еве ние три личности и тоа се покажа со резултат. Мислам дека нашите зборови уште не се кажани и ќе ги кажеме во име време. И за крај, Филип Талески или ќе направи бум во репрезентација или ќе пропадне, посакувам тоа да е првото. Се надевам дека тоа првото ќе биде и дека ќе направам бум. Ракометарите на Вардар ги очекува пиколен надпреварувачки ритм следната сезона. Познато е дека од следната сезона Вардар ќе игра на 4 фронта: Суперлигата, регионалната СИХА лига, Лигата на шампиони, Купот на Македонија.